Информациите стигнуваат до вас. Македонците во Албанија, заедно со припадниците на другите малцинства, и официјално соопштија дека нема да се попишуваат. Тие сметаат дека нема услови за реален попис. Затоа што ниту владата не прифати ниту едно барање од малцинствата. Сметаме дека во овие услови нема можност за фер и демократски попис и дека пописот ќе се фалсификува. Немаме наши членови и попишувачи и сметаме дека овој процес е веќе однапред фалсификуван. За нас, додава Стериовски, законот за попис е дискриминаторски. Со член 20 од законот се предвидува казна од 1000 долари за секој граѓанин што на пописот ќе декларира национална припадност, различна од впишаната во матичната евиденција. Тоа значи дека Македонците, кои како такви се признаваат само во областа Мала Преспа, може да се изјаснат тоа што се само во оваа област, додека оние во Голо Брдо, Гора и другите делови на Албанија немаат можност да се попишат она што се. Сметаме дека не само што нема да се каже реалната бројка на малцинствата, туку ќе се намали вештачки таа бројка на малцинствата кои што сега сме признати во Албанија, поготово Македонците во Мала Преспа и во селото Врбник. Значи, сметаме дека и ние вештачки ќе се намалиме. Значи, ова е дискриминирачки. Албанските власти признаваат само околу 60.000 од над 3-милионската популација, додека малцинствата тврдат дека се една третина. Инаку, според директорката на Институтот за статистика Ињес Нурија, во Албанија нема да се попишуваат албанските емигранти кои се надвор од земјата повеќе од една година.